Почитувани, вечерва Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ одржа редовна седница на која се дискутираше за состојбата во државата и растот на економијата, која се случува како плод на силната посветеност на владата, а на која се разгледаа и избраа неколку кандидати за градоначалници. Промените кои се случуваат на централно ниво и силната работа која е очигледна мора да продолжи и на локално ниво. До секое едно мало. Вечерва Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ги избра следните кандидати за градоначалници. Во Сопиште Јане Мицевски, Кичево Александар Јовановски, Крива Паланка Оливер Алексовски, Маврово Ростуше Онер Јакуповски, Кривогаштани Сашо Граорковски, Шуто Оризари Ерџан Демир, Крушево Нико Чоневски, Валандово Ѓоко Камчев, Виница Митко Костадиновски, Демир Хисар Никола Најдовски, Чешиново Облешево Јордан Костадинов, Радовиш Љупчо Почиварец, Чашка Дејан Андоновски, Прилеп Дејан Продановски, Струмица Петар Јанков, Неготино Марија Нацева. Во Куманово и Центар ќе се поддржат кандидатите за кои ќе бидат предложени од коалицијата на партијата Знам. Убедени сме во способноста на секој еден избран кандидат. Тоа се луѓе кои се докажани во своите области и сектори на работа. Секој еден кандидат е почитуван како индивидуа во населеното место од кое доаѓа и важат за искрени, чесни и работливи луѓе. Луѓе кои си го одржуваат дадениот збор и кои ќе бидат вистински татковци на градот. Изминатава година граѓаните ги почувствуваа придобивките од новиот пристап на работата. Се помогнаа општините со 250 милиони евра, со кои се решија децениски проблеми со кои се соочуваа нашите граѓани. И тука не запираме, продолжуваме и повторно со нови проекти. Кандидатите за градоначалници имаат навистина одлична можност да го продолжат вистинскиот пат кој ние го започнавме и го водиме овие 4 години, како локална и една година како централна власт. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ врз база на внатрепартиски анализи и сондажи заклучи дека партијата оди на уште една историска победа на престојните локални избори. На престојните избори не очекува голема победа, а потоа многу работа и посветеност за секое место. Ви благодарам. Кажавте дека Куманово и Центар ќе бидат кандидати од коалицијата на Знам, се знаете дека е коалицијата на Не. Треба да одлучат структурите на Знам за кои ќе бидат кандидатите во Куманово и Центар. Само да видиме кој, ви го кажавте практично името за Кисела вода, нали таму се уште траат? Да, за Кисела вода сѐ уште траат анкетите и во најбрзо време и за таму ќе одлучиме и ќе ве известиме.